Во тек е изработка на регистар на парафискални давачки на обштините, со кој што ќе се утврди колкав е реалниот трошок на бизнис секторот. Кај нас има ниско даночно оптоварување, но бизнисот се жали на овие давачки кои ги има и на локално и на национално ниво, и затоа е потребна нивна поголема транспарентност и рационализација. Бизнис секторот е веќе преокупиран и многу многу засегнат од најпрво висината на парафискалните давачки, потоа од административната процедура на тоа како да ги платат и како да ги подготват документите за плаќање на тие парафискални давачки и секако време траењето на тие парафискални давачки, односно како што знаеме, сме сведоци веќе за добивање на една дозвола за градба може да изгубиме и 4 до 5 месеци. Во моментов биле детектирани 26 парафискални давачки, распоредени во 4 групи, и тоа комунални такси, административни такси, надоместоци за разни одобренија и лиценци и образовни такси. Бизнис секторот се изјаснил дека најголем товар му биле фирмарините. Обштината ги наплаќа, меѓутоа не пренесува ниту право, ниту врши некоја услуга. Тука за пример ќе ја дадеме фирмарината. А другиот услов е, например, дека обштината врши нека услуга или пренесува право, меѓутоа таа цена е многу кратно повисока од реалната вредност на самата услуга. Тука ќе ги дадеме за пример градежните дозволи, што не секогаш нивната вредност е еднаква нели на вистинската атрактивност на градежната локација. За надминување на проблемите, се препорачува спојување на парафискалните давачки кои што се повторуваат на национално и локално ниво, или како што е утврдувањето на точна методологија за цената на давачката која што би одговарала на реалната вредност на самата услуга. Но исто така, да има и наменско трошење на тие пари од страна на обштините и дигитализација на целиот процес. Нормално, според сите анализи, според тоа што денеска го видовме, има некоја, има големо незадоволство од страна на бизнес секторот точно во тој дел каде што кажува дека овие се скриени давачки представуваат при нивното планирање представуваат одреден товар или неправилно планирање на нивниот економски раст во наредните години. Овој проект и подготовката на регистарот го спроведуваат Finance Think, Агора, Quantum Prima и Лак Агро Лидер, а истиот е поддржан од делегацијата на Европската унија во Скопје.